Добар ден до сите вас, драги гледачи кои во овој момент се наоѓате на фреквенцијата на Алфа Телевизија. Ние сме веќе подготвени за уште едно незаборавно издание на емисијата во недела попладне, најурбаната емисија во нашата земја. Драги мои, јас ве канам и овој пат да бидете со нас во следните два часа до самиот крај. Ќе биде интересно, ќе биде возбудливо, ќе биде несекојдневно, затоа бидете со нас, имаме супер екстра гости за денес, а денешната емисија ја започнуваме со човекот кој навистина бескрајно многу го сакам и го почитувам, нашиот еден и единствен Игор Джамбазов и Гуру Харе. Време, не време, далеку тешко ке продреме, владеат чудни типови во крадени джипови, морални гробници и нон-стоп јадат трици злобници. Но јас не сум тако, дојди провери, испробај ме ти. Сакам да станам BB King, крадам од Клептон, а учам од Стинг. Еднаш на врвот, друг пат на дно, и се е познато. Двобои на секој ќош, исто кого филмо добар грди лош. Но јас не сум тако, дојди провери, испробај ме ти. Секогаш сакав баш ваков бенд, и баш ми е гајле, дал сме во тренд. Еднаш на врвот, друг пат на дно, и веќе е досадно. Е сега капнува и по некој грош, исто кого филмо добар крди лош. Но јас не сум тако, дојди провери, испробај ме ти. Но јас не сум тако, дојди провери, испробај ме ти. Дами и господа, Игор Джамбазов, заедно со Гуру Харе и неговиот бенд. Добре ли дојде, Игоре? Со тебе се видов. Бакнија Маријанка. Ја сакав поспоред бонтот. Со тебе не се видов и ја ти честитам. А, благодарам. Да? Повели, повели. Што честитаме, знаеме што честитаме. Честитаме близначиња, две деца, инако ако не знаете, неодамна, да.
Ненад стана татко. Игор, цел месец честитаме веќе. Скоро. Цел месец честитаме. Јас секогаш касно палам, ама важно палам. Така, слушај, кога сме веќе кај палењето, нема Маријана од десна страна да ми ја ставаш, ме грее од Јас сум Маријана во случај. Не, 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 не си ми Маријана и бонтонот ќе си ја земам. Ела бонтон. Ќе си ја земам. Ете. Според бонтон, така ние се договаравме пред малку добро, но Игор малку не. Не усрам мислам. Да. Е, народе, денеска ќе биде одлично, одлично издание во недела попладне, според самата најава предпоставувате, имаме одлични гости, имаме добра забава и дефинитивно до 17 часот и 20 минути веќе добро знаете дека треба да останете со Алфа телевизија. Овде се е во живо, нема плейбек бидејќи Игор Џамбазов мрази плейбек, така што многу мрази, ќе зборуваме за неговиот фестивал кој што конечно ќе заслуши и ќе биде традиционален, така Џамбо Фест. Веќе од... се случува традиционално по прв пат. Да, де. А од следната година по втор пат, трет пат и така натаму. Ќе зборуваме за тоа што тој ветува за овој фестивал и то така нешто подосна ќе ни се приклучи и Висар Вишка од Холивуд, човекот го донесам од Фокс на Алфа. Така. Така. Ќе зборуваме за она што е актуелно кај него и нормално Харе подоцна ќе си го вклучиме. Ова ја Игор што се Гуру си... Харе. Гуру Харе. Харе само за помалку блиските, инаку Гуру Харе за нашата фела е Гуру Харе. Ето така. Маријана, ти што ќе преш во емисијава? Јас се зборувам за балет. Добро. Така, да, имам две прекрасни гости. Една наша многу млада и талентирана балерина, заедно со незината мајка. Подоцна ќе дознаете за кого поточно станува збор. Ќе ви ќе поразговараме малку и со нашата прекрасна пејачка Сара Мејс, но сето тоа нешто подосна. Многу причини да останете со нас во следните 2 часа. Една од тие, односно најглавната е Игор Џамбазов. Одлично. И Злате ќе се пофали со супер спортски гости, така ли е Злате? Иако понекогаш сме и уморни од зборови и од ефтини разговори, ама тоа е приказната, тоа е песната која што искрено и се радувам, а ќе ја слушнеме во живо во Телеком иновативниот центар. Луѓе, ќе имаме и интересни спортски гости. Тука е нашиот најдобар скијач, Антонио Ристевски, кој не представуваше на две олимписки игри. Ќе зборуваме за неговите настапи во светскиот и европскиот куп оваа година. Ќе зборуваме и со најдобриот тренер во млади конкуренции во Македонија, Владко Колев, а верувам дека знаете, актуелниот европски првак Барселона пред 2 часа се искачи на планетарниот трон. Каталонскиот гигант се радуваше на пехарот на светското клубско првенство кое се играше во Јапонија, откако во финалето без поголеми проблеми со 3-0 славеше против аргентинскиот гигант Ривер Плата. Луис Суарес даде 2 гола, Лионел Меси постигна 1 гол за радост на Барселона. Уругвајецот Луис Суарес со 4 погодоци на турнирот е прв стрелец, но и најдобар играч на турнирот. Ривер мораше да се задоволи со второто место на турнирот на континенталните првци, додека трет заврши јапонскиот тим Хирошима. Со оваа победа Барселона 2015 година ја завршува со 5 трофеи. Каталонците славеа и во Шпанската примера, во Купот на Шпанија, во Лигата на шампионите и во Суперкупот на Европа. Големи тренерски промени се случија изминативе неколку дена во Европа. Специјалниот Жозе Муриньо доби отказ и повеќе не е тренер на Челзи. Газдата на Челзи Роман Абрамович замената за Муриньо ја најде во Гус Хидинг, кој ќе го води тимот до крајот на сезоната. Муриньо многу брзо може да најде работно место ново, бидејќи го пикираа во Манчестер Јунајтед. Знаете, Луи Ван Гал со Манчестер Јунајтед и вчера загуби на домашен терен на Олд Трафорд од Норич со 2:1. Смена на тренерската клупа се случи и во Бајер Мюнхен, уште еден фудбалски гигант. Германскиот првак денеска потврди дека Пеп Гвардиола ќе си замине на крајот со сезоната, на негово место ќе седне Дон Карло, Карло Анчелоти, кој потпиша 3-годишен договор поранешниот тренер на Реал Мадрид. Најатрактивниот европски фудбал може да се гледа преку каналите на Макс ТВ. Лигата на шампионите ќе мирува до февруари, но тогаш ќе продолжи елитната лига со дуелите од осми на финалето, деновиве беа познати двојките за оваа фаза. Најинтересни ќе бидат дуелите меѓу Ювентус Бајер Мюнхен и Арсенал Барселона. Во останатите двојки ќе играат Бенфика Зенит, Пари Сен Жермен Челзи, Рома Реал Мадрид, Гент Волсбург, Динамо Киев Манчестер Сити и ПСВ Ајндховен Атлетико Мадрид. Се на се. Ова ќе биде Џамбо убава емисија. Останете со нас. По паузата, Игор Џамбазов го најавува спектакуларниот Џамбо Фест. Најдобриот скијач од Македонија, Антонио Ристовски, ќе не научи како да скијаме. Следете не.
не сум со сите, а не сум ни сам. Истите симптоми кај сите што ги знам. Дневна параноја со разорен ефект. Барам диагноза за новиот век. Ако има кој да каже, баш би сакал да знам. Она што е сигурно, се раѓаш и умираш сам. Заглавен во проблем што не си го створил. Потребен е инстинкт и мора да се бориш. Ште една цигла во зидот, гусна каје. После ова што го видов, чекам дожд да избие се каде оди светот. Баш би сакал да знам. Она што е сигурно, се раѓаш и умираш сам. А не сум ни сам. Истите симптоми кај сите што ги знам. Дневна параноја со разорен ефект. Барам диагноза за новиот век. Ако има кој да каже, баш би сакал да знам. Она што е сигурно, се раѓаш и умираш сам. Она што е сигурно, се раѓаш и умираш сам. Музичко уживање, благодариме, благодариме. Ке ве слушаме до крајот денеска во недела попладне. Талентирани дечки. Мам, ги бива децава. Од кај ги најде? Те по гаражи. Така е. Го видовте, да, во самата најава. Не треба посебно да го најавуваме нашиот Игор Джамбазов, кога има нешто ново да каже, секогаш го имаме во нашата емисија. Официјално. Добре ми дојдете, гледам освежен, добар си ми, да не се секираме за оно што не изплачи. Немој да излетам, немој полека. Оно што ми е нели на старта разговор, да не се секираме, бидејќи предизвесно време малку не уплаши со информациите кои ги читавме и твоето здравје. Сите се уплашиме заеднички добро. Сега сум добар, се обидувам да се контролирам, се чувствувам добро. Сега е време на вируси, некои мутантни чуда низ воздухов што ни се движат. Никој не се чувствува добро, па камо ли јас. Особено луѓето што се хронично болни или во постоперативен период, да, имаат навистина голема мака. И јас ја имам, но сега овие 6 дена, 7 до Джамбо фестивал, морам да ги издржам. Така. Се придржуваш на се оно што ти се трудам, се трудам. Така, нормално. Прекршувам правила, не сум маш ако него прекршам ветеното. Добро да е, ако мора. Ајде сега да се осврнеме на оно што е актуелно и од таму ќе почнеме.
Джамбо фестивалот, традиционално по прв пат. По прв пат, да. Во Метрополис Арена, сабота 26. Да, но во вистинско време, ако е по прв пат, во вистинско време, мислам дека конечно ќе се појави нешто налик на институција, што ќе може да се бори против ова што ни се случува, што ни ги загадува мозоците и чувствата и така натаму. Тој наплив на турбо фолк звездина музика која ние нити ја разбираме, нити сакаме да ја разбираме, но сепак си има своји фанови. Е сега, ние што се занимаваме со малку по-урбан начин на живот, што свириме рок-н-рол, блуз, луѓето што пишуваат поезија, романи, што се скулптори, што се стрип цртачи, што се сликари, на крајот на кришцата што се улични свирачи, што се занимаваат со тој тип на урбана култура, се некако во втор план. Тука не вреди да ја обвинуваш државата или не знам кој. Единствено се виновни собствениците на телевизиите, главните уредници кои дозволија од 24 часовна програма 18 часа слушаме туѓ јазик. Дали во серија, дали во музичка емисија и така натаму. Джамбо фестивал се бори против тоа, токму кичот против тоа. И шундот. И турбо фолкот. Е добро да кичот. Добро, оти кичи шунт имаш и во Македонија без да се појави турбо фолкот. Но еве се во едно, да ги ставиме во еден кош. Кичот, шундот и турбо фолкот. Стоп, ке те паузирам само да ги повикаме гледачите, бидејќи имаме билети за Джамбо фестивалот. Оние најсрекни петорица кои што ќе ни се јават ќе добијат по два билета. Не сгрешив, така е. Значи бидете брзи, телефонскиот број го гледате, јавете се, се слушаме кратко и ви доделуваме билет. Кај се станува? Ете тоа, сабота 20 часот Метрополис Арена. Билетите се веќе во продажба преку МК Тикетс. Јас имав многу добро искуство со тие момци од МК Тикетс. За време на мојот фестивал голем во Борис Трајковски. Да, па и го држат пазарот. Пред две години го држат пазарот, значи на секаден из Македонија. Во Скопје знаете веќе стариот добар Југотон, градски трговски центар. Па не знам Веро, па не знам Рамстор, Цвеќара, Розе, Веро, два Сити Мол. Мислам, досватив дека тоа е Цвеќара во Веро, мислам. Јас една вечер ја ова не е реклама, не. Розе, која е Розе една вечер? Цвеќара, Розе, Веро, два и значи, на старите добри места ќе може да се најдат билетите. Јас знам какви се нашите, нашата публика, каква е, тие ќе купат билетите последните неколку дена, но билетите веќе добро се продаваат и они најубавите места веќе се распродадени. Зборувам за випови, популарните конјопои или првите редови во Метрополис Арена. Стоп, држи збори, извини, ќе те прекинам. Господњата Загорка веќе имаме на линија. Па веќе да ја чуеме. Добар ден, господја Загорка. Добар ден. Како сте? Добра сум, еве ја неделно попладне ве следиме вас. Така, и баш ми е мерак што е Игор гостин. И најмногу за тоа случива нормално и карти да добијам. Па нормално, добивате. Веќе добивте. Така е, веќе со вашето јавување добивате два билета. Ке ве информираме како ќе се добиде. Загорка, не верувам по гласот дека вие сте за таму, бидејќи тоа ќе трае од 20 часот до 3 часот наутро. Но веројатно ќе ги дадете на некој друг. Имаме млади во семејството. Така е, се разбравме веднаш. А господја Загорка, вие одите на концерти? Па, порано одес, али сега, како што ме слушате по годините, јас сум тука... Јас ништо не реков за годините, сама си кажавте. Јас само реков дека знам дека ќе ги дадете билетите на друг човек. Игор, попладневно матине следната година за малку повозрат маш. Ви благодариме, господја Загорка, ви благодарам многу за јавувањето. Поздрав и останете и уживајте со нас до самиот крај. Ајде, да успееме да кажеме многу работи, да не останат некажани. Па еве, на брзина, навистина не понесов ни список на учесници ни ништо ново. Бојлерчето се уште ми работи, па ќе ми текне. Значи, фестивалот ќе почне со две изложби, од кои едната е изложба на Скопје Постер Фестивал, ќе има пред месец дена феноменална изложба со над 100 плакати, а втората изложба, изложба на мојата втора сестра во живот, Слободанка Боте Дотка, ја знаеш и ти. Да, Ботка, популярната Ботовача, која веќе две години поред на кровот на Скопски згради прави инстаграм изложби. Таа е првата во Македонија што го направи тоа. И ќе ги направам двете изложби и од оваа година и од лани во една. Ќе има промоции на книги и ќе има литературно читање во трајање од еден час, тоа што одамна сме го заборавиле. Да преминеме... Соработка со астрални проекции, тоа е едно друштво за поезија, едно движење цело. Така. Значи, од најнепознати анонимни поети до најпознативе од социјалните мрежи ќе читат во живо своја поезија, а еден добар джез бенд кој се вика Джон До ќе ги придружува додека не почне фестивалот. Е, веќе во 21 часот почнува официјално фестивалот. Кога ќе почне фестивал со шо ќе почне после Елена. Дај нова Загорка. Втора Загорка. Добар ден.
Добар ден, убав ден, како сте ви? Ало? Госпоѓа Елена? Да. Или господица, не е битно. Битно е дека ве имаме во програма, ве поздравуваме и јас и Игор и целиот тим на во недела попладне. Имате два билета за концертот Jumbo Fest во сабота. Добра, супер, за тој се јавите. Ете така. Имајте убава неделно попладне и остане се со нас до самиот крај. Фала. Благодарам. Ете, толку е лесно. Еве и ова сега ме подсети да го кажам. Значи, ова не е мој концерт. Јас само правам концерт со Гуру Харе Бенд во склопот на Jumbo Festival. Добра. Ние сме само една третина од концертот. Но, после изложбите и промоциите, концертот го отвора еден од најурбаните ликови што сме го имале во градот, Зоки Бејбе, со свој сет. Потоа следува Оливер Дуев, со свој сет, Конги, Монги, малку да ги воведе во приказката, па доаѓат едни хип-хопери, класични, скопски, настапуваат овој пат под името Чуле and the Fist екипа. Добре. Па мојот омилен Демир Хисарски бенд Revelation, па првиот блуз бенд во Македонија Crossroad Blues Band од Прилеп, па не знам, тука се The John, Project Orpheus, Gevgelication од Gevgelija, Троја од Радовиш, Balkan Jam од Струга, Пука Косметика, Брука Бенд, и тогаш после нив сите овие стартува мојот концерт, а пак мои гости, стоп, нова Елена. Стоп, да. Нова Загорка Елена, како сакаме, Донка, добар ден. Донка. Како сте, господи Донка? Одлично, одлично, со вас како може да биде човек, сте одлично. Благодарам. Ме било што успеав да се вклучам во програма и ете јас како и претходни две гледачки се јавувам за карта. И имате две. Две се добиени Донке. Благодарам. И не стој до мене, Донке. И не гледај ме. Не гледај ме, Донке, фајде нема. Донке, гледај ме до крај. Ти благодари ме, поздрав. Е, веќе кога ќе почне мојот концерт со моите гости, тука се оние што се секогаш на моите концерти, но овој пат бидејќи фестивал ќе имаат само по своји 3 до 5 минути, да речеме Сара Мејс, своји 5 минути една песна, Перено Каут една песна, Тамара една песна. И потоа ги имам луѓето што се некако поврзани со Гуру Харе и со мене. Да речеме, го имаме Сашо Гигов Гиш. После години Гуру Харе, Гиш и јас ќе настапиме заедно. И тоа навистина ме возбудува мене многу, затоа што Гиш е стварно еден од најурбаните ликови што ги познавам. Го имаме легендарниот Венко Серафимов, ќе ја свириме Скопје, Сара и Матка, и обратно знаеш дека он ја автор на таа песна и така натаму. Пурпурен Цепелин, кој ќе освират малку Парпл, малку Цепелин. Потоа ги имаме Морал и Влаче Илиевски, на нивниот нов албум со нив гостин, ќе отпееме таа песна, ќе направат и ти уште неколку. Сега сигурно ќе заборавам некога, ама нека не ми се налутат. Оти бојлеречето работи, ама греачот понекоја знае да... Во секој случај, сето тоа ќе заврши со сет на мојот многу добар пријател диджеј Вишко, и така ќе направиме програма помеѓу 6 и 7 часа. Тоа задоволство ќе ве чини 400 денари. Овде кај што се наоѓаме ние, или овде кај што се подготвуваме за емисијата, не можеме да испиеме ни 5 еспреса за тие. Да. Символично, во секој случај. Добро, јас се надам дека ќе биде тоа, ќе има куп други јавни личности кои што ќе бидат инволвирани во концертот. На овој или на оној начин, меѓу нив си и ти, ако те пуштат од дома. Но идејата ми е младите и непознати бендови на кои им треба некој да ги подбутне во живото, да бидеме ние заеднички. И сакам непознати анонимни бендови да ги најавуваат познати, веќе докажани јавни фаци, и така очекувам од сите вас да помогнете, да бидеме малку повеќе урбани од она што сме. Зашто навистина не уништи овој убиствен, безобразен, безобзирен наплив на она што ни доаѓа од северот и од истокот во последно време, особено во Источна Македонија, што мене страшно ме плаши, оти така се губи идентитетот. Нели, се бориме за македонштина, изградивме милион споменици во чест на Македонија, а слушаме српска музика и гледаме индиски серии. Нешто нештима, нели? Да. Јас ќе бидам тој што ќе се обиде. Ако не успеам, ја не сум човек што се предава, но ако не успеам, баре ќе бидам првиот што се обидел, а и тоа е нешто. Така. Далибор, здраво. Здраво. Поздрав од нас од овде од студио. Се надавам уживаш пред телевизор со семејството. Да. Така. Да. Така. Може на концерт? Може, да, секако. Сум бил и на некој други концерти на Јур.
Така. Ете, супер, вистински човек. Така е. Значи, дали варкиваш таму 7-8 часа, добро да се забавуваш ти и некој со тебе кој што ќе поведеш. Од дома со ланч пакет, со кебенца, со се. Да, тоа сега ќе го прашаме да знаете дали да се земете од дома топол оброк. Ке има шанкови. Само да го поздравиме. Далибор, поздрав. Се најубаво, Далибор. Регуларно, како и на секој фестивал, на секој голем концерт во Метрополис Арена, они се многу профи, морам да ги пофалам. Значи, ќе си постојат тие шанкови, ќе има 4 шанкови. Не носете ланч пакети. 4 шанкови долу, еден шанк горе во ВИПот. Се надевам дека ќе има и други придружни. Она што е за начачкалица. За бодење. Па нова година тоа е. Но тоа ќе биде толку интензивно, толку бргу ќе се одвива пред вашите очи, малку видео, малку аудио, малку некои непознати ликови што ќе ги донесам. Најдраго ми е, и најмногу заради нив го правам мој фестивал, луѓе што заслужуваат да ги знае јавноста, а не ги знае. И затоа мои најомилени гости на овој фестивал ќе бидат женскиот младински хор, на маестро Запров, кои пред некој месец стана европски прваци. Так. Потоа светскиот првак во хармоника Александар Коловски и мојата омилена Мартина Блажевска, која студира на Беркли, која се уште се надевам потајно дека ќе дојде, јас ја ставив на списокот, бидејќи знам дека е веќе пристигна таму Македонија. Дома си е во Охрид, Мартинче, те чекам, се слушаме. И ќе ми дозволиш сега да кажам нешто, што може би не е во овој контекст. Сакам да те чеправа кој е за поддршка. Сакам да кажам само дека на сите овие луѓе кои се на фестивалот, тоа се 28 учесници. Значи, ако ме праша за Джамбо фестивал, дали ќе успее? Джамбо фестивал веќе успеа. Со тоа што 28 учесници од цела Македонија го потврдија своето учество и никој не спомна пари. Така. И уште нешто многу важно. Пред 72 часа најверојатно го хакира мојот Facebook профил, односно профилот на мојата мачка Емилија Джамбазова Бавчанска. Им се извинувам на сите оние што за овие 4 дена се обидуваа да ме добијат, бидејќи тоа е единствениот начин на кој јас комуницирам, немам мобилен. И им ветувам дека до вечерова тој проблем е решен. Се јавив директно таму во Facebook, да. А тие што се обиделе да ми го уништат Facebook профилот, да дае Господ во живот интернет да не видат и вајерлесот да не им фаќа од дневна успална. Што да кажам друго? Чекај последен гледач да вклучиме. Марија, намали телевизорот. А, отидов. Увото ми отида десно. Цирко, знаеш како викаше во шуто? Намалуйте го волуменот на телевизорот. Ајде волуменот. Марија? Од голем мал да го правите. Марија? Марија, добар ден. Добро, како и да е режија? Картите одат кај Марија, иако не можеме да вклучиме затоа што, нели, имаме проблем. Се селиме малку кај Златко, па потоа јас и ти си остануваме тука, Висар Вишка ќе ни се приклучи, па Гуру Харе. Топ до 5:30 легни што сакаш пре. Во 5:30 читам вести. Па нормално. Да биди тука. Хајде, Злате. Ајде, со се Антонио Ристовски, како што кажавме во најавата, нашиот репрезентативец во алпско скијање. Антонио, ти благодарам што во недела попладне си во живо во Телеком иновативниот центар. Како си? Одлично, благодарам на поканата. Веќе 70 дена велиш дека сум на снег. Па да, може да се каже дека од прилика, може и повеќе тоа, но не можам да оценам, имаме тука и тренинзи и надпревари, имаме доста пат. Како и да е, бидејќи сега веќе пред 2 дена се вратив од надпреварувањето, првите надпреварувања за оваа сезона. Како што не беше програмата, значи програмата ми е годишната програма ми е од август до ноември, имаме глечерски подготовки на снег. Во Австрија? Во Австрија, на глечерот Хинтертукс. Потоа ни почнува надпреварувачката сезона, но гледаме каква е оваа сезона со снегот, го нема. Колку време годишно си на снежна патека? Па на снег сум отприлика околу 120 до 130 дена, во зависност од надпреварите. Нормално секогаш имаме и мали повреди, мора да има и одмор и паузи. Во глобала отприлика максималниот до 130 дена годишно на снег. Сега те очекува еден страшно добар предизвик, ако се одржи трката на Слиеме, трка од светскиот скијачки куп, на која што учествуваат сите најдобри скијачи кои ги гледаме. Во Валградена денеска победи Аксел Лунд Цвиндол, Хиршер ќе биде главен фаворит на Слиеме ако се одржи таа трка. Така биде прва за тебе оваа сезона во трките од светскиот скијачки куп. Да, така ќе биде. Значи, веќе имав еден настап на европски куп во Италија, каде излетав. Слам, таков ни е спортот, не е секогаш загарантирана целта. Втор таков голем предизвик ми е значи Слиеме, светски куп, сега како ќе биде ќе видиме, се надевам дека ќе се одржи. Условите тоа моментално него
диктираат дека ќе биде, но се надевам дека до тогаш хрватите многу добро си ја знаат работата и дека тоа ќе го средат. Вие претежно скијате на вештачки снег? Да, значи, веќе во декември сите скијачки центри во светот што имаат можност и што ги имаат тие апаратури, си прават вештачки снег се со цел сезоната да им почне што порано. И надпреварите се претежно на вештачки снег, бидејќи тој снег е малце потврд и многу е добро кога има веќе таква подлога. И само професионалците веројатно разбираат дека скијаат на вештачки или природен снег. Да, ако ги стави скиите професионалец може да оцени дали тој е природен или вештачки, бидејќи рекреативците само да им кажеш дека е тој вештачки, тогаш ќе знаат дека е тој вештачки. А што се поразлични на пример овие професионални скии и везови од рекреативните? Па навидум, на ликот, значи нема некоја голема разлика, сепак тоа е као реклама, но внатрешноста на скијата е доста различна. Не можам јас тоа да го кажам како е, сепак тоа си ја знае фабриката од која ги произведува скиите. Така да навидум сите скии се исти, но натпреварувачките мора да бидат сепак малце потврди, малце другачи изработени, бидејќи нас ни требаат скиите за подолг временски период. Еднаш годишно, веројатно, менуваш. Да, секако еден пар не ми ни издржуваат една година, но затоа имаме и повеќе пара. Беше знаменосец на македонската олимписка репрезентација во Ванкувер, ама во Сочи го постигна најголемиот свој успех, 29-то место во најтехничката дисциплина, во слалом. Тоа е твојот најголем успех и веројатно предуслов да бидеш уште подобар и во наредните години. Да, на едно такво големо натпреварување, тој ми е, значи 29-то место ми е најдобар успех. Во Ванкувер бев, да кажам, значи со Б олимписка норма, таа ми беше прва олимпијада, има 20 години тогаш. Веќе на наредната олимпијада остварив А олимписка норма и настапив со А олимписка норма. Во Велеславон, за жал, не го завршив натпреварувањето, сепак добро ми одеше. Ново слалом ете затоа направив добар резултат, 29-то место. Нормално тоа е предуслов за уште други резултати. Минатата сезона имав мал пат во резултатите, имав мала повреда на коленото. Не беше тоа пат, него чисто од истрошеност може да се каже. Оваа година во јуни саниравме таа повреда, така да сега можам да кажам дека сум на добар пат, на стариот пат кој бев пред две години. Најголемиот товар кај техничките дисциплини е тоа што колената го носат најголемиот. Колената и грбот. Колку страдаат колената и грбот? Колената и грбот се најмногу оптоварени во скијањето. Така да пробуваме на секаков можен начин и со тренинзите кои ги правиме на сувите тренинзи. Значи, кога сум дома, преку летото, пробуваме максимално да ги заштитиме и на најможен правилен начин да го одработиме тренингот за се со цел да не страдаат многу колената и грбот, за да имаме нормално за кога ќе дојде зимата, да ни бидат што поздрави и појаки тие делови од телото. Велат, секоја чест за скијачите, за спортистите, имаат можност да ги посетат најубавите ски центри, најмонденските. Кои се најубавите според тебе? Па тука во Европа, најблизу кој е до нас, може да се каже дека е Банско, но сепак еден од најмонденските е Сент Мориц, тука е Кортина Дампецо во Италија, Сент Мориц во Швајцарија. Така да тие се едни од помонденските и поубави скијачки. А организираа ли русите олимпијада од соништата во Сочи? Ти беше директно вклучен во сиот тој спектакл. Па да, за Сочи можам да кажам, пошто јас сум бил. Јас не сум бил на претходните олимпијади, сум бил во Ванкувер. Знам дека и двете олимпијади беа беспрекорно организирани, точни, со сите можни услови кои треба да ги добиваме, ги имавме. Така да русите си одработија работата на највисоко можно ниво. Сега останува да видиме наредната олимпијада, се надевам дека трета олимпијада ќе... Сега повторно треба да ја бркаш таа А норма која што ќе ти донесе позиција. Да, олимпискиот циклус, значи почнува веќе од наредната година, две години, година и пол. Тоа олимпијадата ни трае олимпискиот циклус. Моментално сум на истото ниво кое бев и пред олимпијадата во Сочи, така да веќе од наредната година имам доста време и добро да се спремам за да постигнам што подобар резултат како и за пред олимпијадата и за олимписките игри. Гледаме на кој начин бугарите го организираат светскиот скијачки куп до пред две години и мажи и жени. Гледаме каков спектакл прават хрватите на Слиеме. Зошто ние не можеме да дојдеме до позиција од Шарпланинскиот клуб да направиме куп, да направиме едно навистина спектакуларно надпреварување, иако сите велат дека таму ги има и условите кои се многу подобри веројатно и од Банско и од Слиеме. Па добро, не може се толку да се каже дека се подобри условите, мислам како и да е. Од Ритчето над Загреб веројатно се
Да, значи ние имаме едно риче туга што е водно. Значи исто водно може да се направи нешто како што е слеме. Mm-hmm. Но сепака и нас е малце сада, тоа е специфично, не може толку многу да се објасни, бидејќи првично, за да добиеме ние европски куп или светски куп, треба да имаме скијач кој ќе влегува во првите 30 на светски куп. Mm-hmm. А тогаш ние за да добиеме некоја таква манифестација. Значи бугарите го има еден Килиан Албрехт Астриец, кој го зема баш ради тоа, му дадува пасош за да влезе во првите 30 и они да го добијат светскиот куп и така и го добија. И гледаме веќе дека последните две години го немаат светскиот куп, бидејќи немаат таков скијач. А кај нас прво немаме значи таков скијач. Mm-hmm. Се надевам. Дека ќе бидеш? Да, здравје. Понатаму. А остатокот од тоа немаме вештачки снег. Во секогаш ме интересирало дали е можно од првиот до 58-миот на една скијачка трка да има толку голема разлика во секунди, 10-тина, 12, 15. Можно е, значи прво да стазата го диктира темпото на едниот на скијачот. Значи првите од првиот до 15-тиот може да се каже дека условите се слични, но може да се деси и од првиот до 15-тиот да не бидат исти условите. Но сепак светскиот куп е таква манифестација каде таму ја заледуваат патеката. За се со цел да имаат што е можно повеќе скијачи исти услови. И пак не се случува тоа. Од првиот до последниот нормално има разлики во време, највише поради подлогата на патеката. Марио Мате, твојот идол, скромното момче од Австрија кое што бележеше одлични резултати во слалом. Јас ти посакувам многу успех на трките оваа година и здравје Боже, а норма за олимпијадата во Јужна Кореја. Благодарам и на вас, јас се надевам. Бодрете го, Антонио Ристевски ќе стартува на Слиеме во трка од светскиот скијачки куп. По рекламите, директно од Холивуд, на Джамбазов друштво ќе му прави светскиот наш актер Визар Вишка, балетската уметница Марија Крстевска и балетската гордост Стефанија Гаштарска. Гитаристот Гуру Харе ќе се приклучи на уметничката дружина. Се враќаме за кратко. Каде грешам па? Филмот си го враќам, барам некој знак. Она што било не се враќа. Она што го знам. Виртуелен очај, лакомост без срам. Ништо веќе не е чисто. Сум уморен од зборови, ефтини разговори, од се околу мене. Јас сум уморен од зборови, ефтини разговори, од се околу мене. Ме паќа страх. We'll be right back.
isto. Ja sam umoren od zborovi, jeftini razgovori, oseo to u mene. Umoren od zborovi, jeftini razgovori, oseo to u mene. Ne paja sa! Казам Ненад, кога чујам ваков бенд и мене ме фаќа страф. Мене, сакам да пеам и ја. Но има време за тоа. Во наше друштво ни се придружи уште еден македонски лик со кој што Македонија треба да се горде и кој што, за жал, се помалку го има во македонскиот театар. И да даде Господ, се помалку да го има во македонскиот театар. А се повеќе да снима филмови и серии во Холивуд. Така е, така е. Висар Вишка, навистина ми е задоволство што ти имаме во емисија. Драго ми е што најде време да ни се приклучиш и малку да се дружиме со тебе денес. Задоволството е целосно моје. Време имаме премногу овде, него немаме доволно што се вика, како да кажам, храброст да се појавиме на вакви емисии, кај што друго кога ќе ти даа сценарио, дојди ово да те снимам, да те правиме. Да. Ова ми рече дека тука ќе бидам и со мојот стар пријател Игор Џамбазов. Викам, обавезно. Како не се да се видам. А не сме се виделе, сериозно не сме се виделе, онака на поминување, од последниот филм заеднички. Да, од Догма, догма првиот филм, догма, што го снимавме. Првиот македонски, балкански догма филм на Анета Лешниковска. И се видовме последниот пат на снимање и бевме на сет Висар Вишка, јас и покојниот Бошко Бозаџиски од Гевгелија, кој морам да го споменам, затоа што тој набргу после филмот си замина од овој свет, на не остави сите во шок, во неверица. Голем поздрав до неговото семејство, до гевгеличани, кои ден денеска го прават Бош фестивал, знаеш дека има фестивал во негова чест. Секој крај на август има Бош фестивал, фестивал на андерграунд музика, на нешто слично како ова ја што го правам. Треба да отидеме, треба да. Да, јас им ветив ова година дека ќе дојдам, ама видиш, се случи тоа што се случи. Има време, да знаеш дека е така. Него кај ќе се видите, човеков Холивуд го фати. Да, не, не, не може ни наслика да ме фати, ни во Холивуд го фати, види. Не, не, тука. Ајде се свърнем малко на тази. Много си израдувал, кога прочитав јас тоа и мојата мачка беше една од првите што му спиташе. Малко е сега хакирана мачка, ама добре, ка се вратим. Ама, каде игра и со кого игра? Да, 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 знаеш тоа сакам од почеток до крај. Како, кога свати дека твојот талент треба да го видат надвор од државава, како се стигнува до тие аудиции, колко е тешко да се проведе и после тоа одиме на Legend? Па да скратам, затоа што ова веќе некако по стоти пат па сега ми е увежбано. Кога ми ги затворија сите врати овде, тоа почна од 2000-та година, лека по лека, све повеќе и повеќе да ми ги затварат вратите од театрите, од филмови, тоа, оно, знаеш, некако почна од сите страни да ме, да ме и политички, и национално. Да, го хакираат. Да, хакираат, саботираат од сите страни и во, кога бе, во нај тешка состојба, без работица, без проекти, без ништо, а си навикнат, ја завршив факултет со 4 проекти, истовремено работев и 2 серии снимав. И одеднаш, вака, кога осешен со нош, ти си со месеци ништо не работиш, со години ништо не работиш, и се пожелив на другарка од Џенита Имамович од Сарајево, со која бевме на некој фестивал во Истанбул, и она ме виде у престоја, викам, вака, ништо немам работа, дај нешто у Сарајево да дојам да играм, знаеш. И кажа, како бе, ти немаш работа? Да, чекај да те запознам со една моја пријателка, која што е новинарка, која што сега сака да стане агент за глумци. Викам, па одлично. И одма, на лице место тука, со, преко Фейсбук, за 5 минути се прифативме пријатели, CV, виде слики вамо таму, и ми ја понуди првата, вика, дај да се појавиш на кастинг за NBC Филантропис, тоа беше 2008 година, на NBC една серија.
Вика, дај да се појавиш, дали можеш да дојдеш во Сарајево или, или во Прага, да отидеш на кастинг. Викам, зашто да тамо да отидам ја? Дај прати ми сцени, нека прата сцени, ја ке се снимам сам и ке им пратам. Так. Ако им се допаднам, тогаш може втор круг да отидам. Ама за сега, да отидеш до Прага, но без парица... Не знам тоа ни кај се јави. Да. И дека макви сме тингало, да уджеву и она сега до тамо ке одат. Може вика тоа? Да, зашто да не може? И ја можам да кажам дека сум еден од првите што го воведе ова као self-taping, self-auditioning. И така научија и агентите, и таа Нэнси Бишоп шо, која што правеше кастинг, виде дека тоа може. И сега се повеќе и повеќе тоа се практикува. Си се сними, така ја добив првата улога 2008 со Анила Гајевич и она првата работа како агент со мене, и јас првата Супер. Работа надвор. После тоа се Шангај Джипси, и јам сниман еден милион. 100 и сите ги чувам кастинзи за многу големи блокбастери, за многу големи серии. Во една серија добив на пример главна улога кај Анг Ли, што е еден од најновиот Спилберг што се вика, главна улога во сега веќе у трета сезона е серијата, но тој се повлече од серијата. Со тоа ми пропадна и мене шансите да ти нов директор, режисер да, доаѓа со нови да. Глумци. Значи имало многу пати разочарување, но некогаш некому ќе му се погоди што се вика тоа, да. Дека баш тако сака. Сега ти се погоди, ептен. И лани ми се погоди со Оскаровец да снимам, но серијата со Стивен Гаган, што работеше Сиријана и Трафик, има добиен Оскар за тие два филма, и он со него снимавме во Мароко месец дена, играв една од главните улоги, пилот серија, но таа е се уште на стендбај од AMC. Може ја приватот, може нема. Да, може да биде до година, може да биде, да. Но како и да е, бев месец дена со Стивен Гаган снимав. Да, да. Де, добро е што имаме Фокс на кабелска што ни пуштија, иначе Сриеве немаше ни да... Да, многу бев пресреќен бев кога видов дека овде Фокс ќе го прикажат. Ја знам дека Фокс го зема го работа тоа со TNT, но не знам дали одма ќе почнат тоа да ја даат. Да. Така што бев пресреќен што ќе гледат и цел Балкан. Така, супер, знаеш што е многу битно? Многу е битно тоа што сега он може не сакајки, а ако сака уште подобро да повлече и други млади талентирани да, луѓе да. Кои се интересни како ликови, да. Кои некој продуцент ќе пронајде во нешто, нешто во нив. Така да јас се радувам за сите што он успеа. Веќе со мојата, значи јас бев првиот што доби голема улога или воопшто улога, еден од Балканот на пример, во оваа серија. Со тоа што јас добив улога, веќе почна да ги ценат и моите колеги по-сериозно. И после мене добија уште 8 други актери од Босна и Серговина, од Карватска, преко мојата агентка. Сеја ги се интересираат они, што тоа Македонија, кај е тоа чудо, ти колеги имаш. Да, и многу почесто во новите серии се вметнуваат токму од Балканов актери. Може за... Се снима во Прага, тука се овие центри, Прага, Будапест, снимав и Будапест една лани, например, снимав за некоја серија канадска. Значи, тука се во регионот и тие бараат од регионот, бараат актери. Нема да, сега, тие главните улоги ги бараат секојаш од... Си ги носат со себе, ама си ги нема потреба. Со себе, но тие што се да по една епизода, да. Две епизоди, си ги бараат од тука, така што некојаш може, као ја, за 3-4 епизоди испадна... На цела сезона, па одиме следна сезона. И после си во бубањот, а? И после се така лесно. Никогаш не е лесно, затоа што секојаш треба, секоја следна да значи секоја следно снимање треба да прифатиш исто озбилно, секој кастинг озбилно да прифатиш, иако на бела хартија ништо не гледаш, не ти кажуваат таму со кој, некогаш не ти кажуваат кој е режисер, кој е вакво, така да и џабе што си во бубање, ако си прво 29 и Маријана ти извлече прв и после не си во бубање. Или не ти извлече Маријана, ништо не преше. Да, да. Само гледаме се зима. Влезене во системот. Што ме влезен во системот, го има во нивните компјутери. Некогаш ќе ти извлечат. Гледаме инсерти од серијата за која што зборуваме, нели Legend. И чисто да им појасниме на нашите гледачи, нели. Виш кој ти во втората сезона беше? Ова е втора сезона, да. Првата сезона беше целосна во Америка, се случува со случката. А втората сезона е во Лондон, се случува Лондон и Прага, меѓу Лондон и Прага. Ти си негативец, ај малку да објасниме, ја не те прашав, пошто јас знам, мислам дека сите знаат на гледачите да ми објасниме, па може да ги нели заинтересираме оние кои што не ја зирнале да побараат на интернет сега лесно така. Може да се најде. Па види, во оваа серија тоа што ми се допадна многу дека не ништо не е црно-бело. Значи самиот лик, главниот лик што е Шон Бин што го гледаме,
Мартин Одум, FBI агент и MI6 и сите тие работи. И он много пати го прекршува или ги преминува тие морални, што би се рекле, кодекси или професионални кодекси за да стигне, за да заврши работа. Значи, никој овде во оваа серија не е толку црно-бел прав. Значи, не може да се каже негативец за мојата улога, затоа еден човек кој што прави све за... Не знам, сега јас сум као адвокат на ликот, сега морам да го бранам секогаш како глумец. Како глумец мора да ги браним, е? Секогаш сум го бранал ликот, да. И да е негативец. Извини, како викаше Станиславски? Во негативецот најди ги позитивните особини, во позитивниот лик негативниот. Негативец, затоа што ние сме адвокати и ние треба да неговата приказна што подобро ние продаваме пред публиката, толку сме поуспешни. Затоа ние сакаме кога ќе видиме Гери Олдман или некој друг, а по негативности повеќе од него ќе се залибиш него тој позитивецот. Така. А башка дознаваш дека Гери Олдман со 40 минути од филмот, да, направи таква трансформација неверојатна. Имав чест да се поздравам со него лани во Лондон. Да, да те молам и јас да се поздравам. Одличен, ја го обожавам тој тип. И тоа ми е идејата дека тие бара за оваа улога. Значи јас која добив улога, ти често се случува во Данила и пишува таму breakdown, се вика карактер breakdown у две-три реченици каков е типот. Значи пишува од 35 до 45. Да вика built muscular, значи со ваков безврат што се вика, со ожилци, значи бивши ратник, чеченец, терорист. И сега ја читам и викам, Манила. Тоа сум ја. Ме опишале. Не сум ја никако. Не сум ја никако. Многу често ми пушта такви, знаеш, и викам, види, Анила, не е проблем ја да набијам мускули или ово, она, знаеш, два-три месеци, ако прифатам улога, што се викаш, ќе отидам и да ќе направам, мужици, ќе направам ово. Нема да тоа одма, ќе направам мужици. Не е битна формата, туку содржината. Шо барам јас? И многу често, чим Нэнси Бишоп пушта, она знае зашто пушта. Нэнси Бишоп е една од главните кастинг директори во Прага што работи. И ако рекла вишка нека снима, знае зашто. И викам, добро, ке снимам, може би, ако не за оваа улога, ке ме видат за нека друга, ке ме бендиса. И испадна, утре ден та одма ти праќаат, значи немаш време да се подготвиш ти недела дена. Одма утре ден да ти праќаат, дај за оваа улога, друга улога. И снимив, дај за трета улога. Викам, шо е мене овие, за трета улога, сите три улоги одлични. И сите големи улоги. Јам шо има работала на овие? И на крај ми се јави на Skype Джейми Пейн, кој што беше режисер на првите две и продуцент на серијата. Вика, ја кажав ова приказна и на забавата што беше заедничка пред Јуричко, пред сите. Однака, вика, ја бев превозбуден кога го видов него као доку, као... Ние тотално погрешно сме го замислили човека, вика, кога го видов овој како направил доку, и викнав сите, вика, во LA, сите писатели, сите продуценти, големи тие овој, направив една конференција, овој во Прага бил, направив вика една joint конференција, видеоконференција, вика, и еве кој доку ние цело време сме биле, вика, погрешно сме барали човек, еве кој им го пуштам. Значи, погодиле само од 35 до 45, друго ништо не погоди. Ти си ги натрал да не би го право. Така да, никогаш не знаеш... Супер колега, браво. Ја викам браво за вас, Демек, браво за вас, што вие како републиканци, пошто се зезвам со Фокс, тие се по-републиканци, викам, не сте отишле со тие стереотипи дека чеченски муслиман треба да изгледа ла-ла-ла-ла, знаеш, от таквите, него му давате шанса на некој како мене да на тој лик сепак да може да го извади, да не биде толку, нели, од старт, аха, ово е лош и некој изде, ага, така да... Добро, ќе се вратиме со разговор, малку Маријана да ја видиме. Маријана е во другото студио со две прекрасни балерини. Гледам нешто ми не достава. Ајде, Маријана. И пред да ви ги открија моите следни гостинки, сакам да ви информирам за големата припејд наградна игра на Телеком со која што можете да освоите екстра феноменални Samsung награди. Само да ви кажам дека за учество на оваа наградна игра можете да се регистрирате бесплатно со повик на бројот 1469. А што можете да освоите? Секој ден освојувате по 3 Samsung Galaxy A3, Samsung Galaxy S6 Edge Plus секоја недела и на крајот главната награда Samsung пакет од соништата, станува збор за телевизор Samsung Curve 65, таблет Galaxy и Galaxy S6 Edge Plus смартфон. Вреди да се игра за оваа наградна игра. Регистрирате се бесплатно со повик на бројот 1469 и освоите прекрасни Samsung уреди. А сега задоволство ми е да ви ги представам моите следни гостинки. Ќе зборуваме за балет. Јас можам и да седнам.
со мене во студиото е прекрасната и многу талентирана Стефанија Гаштарска, која што ми дојде директно од представа. Ќе подборуваме за тоа, која што ни е заедно со незината мајка, која е исто така бактелна, односно си уште активна балерина, поточно дипломиран балетски педагог и репетитор. Марија Крстаска. Добар ден, дами, добре ми дојдовте. Благодарам. Ќе се осврнеме на успесите кои што ги имаш, Стефанија Гаштарска, кои што ги редиш секојдневно, со текот на времето, исто така и на оние актуелни ангажмани кои што ги имате во македонската опера и балет. Но ја сакам да започнеме, Марија, со тебе. Би сакала да ни кажеш како човек долго време е некако поврзан со балетот, директно поврзан со балетот, но и како мајка на Стефанија. Како еве ти ја принесе таа љубов кон балетот на Стефанија, односно кој беа нејзините оние први знаци за покажување на интерес на оваа балетска уметност? Така, па не беше тешко. Со оглед на тоа што сонот на секое девојче да биде балерина. А меѓутоа нели не секој успева да дотрае до тоа да стане права балерина, така да за тоа буквално треба многу пожртвуваност, ангажман, работа и така натака. Веројатно она имаше таа среќа како мислам да има мајка балерина и со мене да може да ги следи представите, да ја усети таа магија што ја нуди балетот позади сцената, да се дружи со балерини, пошто моите другарки се само балерини. Така да, веројатно тоа помогна да буквално остане и да се зарази со таа идеја да стане еден ден успешна балерина и има и таа среќа да ги има сите можни физички и психички предиспозиции за тоа. Токму што е многу битно. Совети од прва рака. Так. Па совети, у принцип гледам да не се мешам многу, пошто тоа може да биде контрапродуктивно, значи она работи со својата професорка Сонја Здравкова Џапаровска, заедно нели ги постигнуваат и успеси што ги постигнуваат. Јас гледам да колку можам да ја насочам на тоа да задржи индивидуалноста во играта, значи да не копира никого, нели она има свои да кажеме балерини што ги обожува и што сака да еден ден да стане како нив, како Светлана Захарова. Например, меѓутоа индивидуалноста во балетот е основно да се задржи. Јас можам да дадам по некој совет, нели, добронамерен и ако гледам дека нешто не прави како што треба, али у принцип оставам да работи со професорката и заедно така да се надградува. Така, Стефанија, кажи ми ти што си замислуваш еве додека ги гледаш сите оние балетски представи како малечка? Да. Пошто нели мајка ми е балерина и таа ме носеше на балетски представи, балетски проби. Некако сите таа балетска уметност ме маги. Пси си замислував како би било јас да нели да излезам на сцената со некој убав костим, на прекрасна музика, со некои елегантни движења. Така да ме маги пси сето тоа. Кам зошто да не пробам да се запишам, да. Така ете, стана и ќе продолжиш во таа насока и успешно пливаш во сегова. Имаш многу признанија сега за сега во овој период изминат. Јас само ќе напоменам некој. Значи, прво место е специјална награда на државниот натпревар, потоа второ место на светскиот натпревар во Романија. Ева и таа диплома, која што можам и да ја покажаме на камерата, а од тука доби и покана да учествуваш и на светскиот натпревар во Америка. Америка, така. Претставам дека ти значат овие награди, но како гледаш на овие натпревари? Колку натпреварите се важни за тебе лично, за да се надградуваш како балетски уметник? Да, првенствено ова е едно големо искуство за мене. Сите овие натпревари се големо искуство за мене. Стекнување на нови пријателства, запознавам нови држави, континенти. Исто така и не е мала работа да ме оценуваат врвни балетски уметници, педагози. Така да, тоа е тоа. Се подготвуваш ли за следни надпреварувања? Така, има некои следни надпреварувања во Бари и во Перм, но мислам дека за тоа во некоја наредна прилика. Уште е рано за тоа. Уште е рано, но што би сакала сега да го искоментираме, тоа се фотографиите кои што ги имаме токму од тебе, од Америка, од некои твои моментални ангажмани во македонската опера и балет. Ти ќе ни кажеш од каде се поточни во оваа прва фотографија која што ја гледаме, од која балетска представа? Ова е од балетската представа во Кршачка. Тука бе во улогата на мала Маша. Така. Тука исто така. Од истата представа и оваа фотографија. Можеме да погледнеме следната. Исто и ова од Орева Крушечка.
Значи моментално си дел од Орево Кршачка, Петар Пан го споминавме. Лебедово езеро. Лебедово езеро, одлично. Е, оваа фотографија кажи ни каде? Ова е со мајка ми во Америка. Марија, не ве познав. Да, ете, да. Кој главен поддржувач, така? И ова од Америка исто? Да. Тука се одбиваше на преварот во овој театар. Да. Како си помина во Америка? Одлично. Одлично. Супер, запамтив многу. Другарки, другари. Сакам да ни коментираш оваа фигура. Ова е во салата во Америка, пред да почне на преварот, да. Арабеск. Загревање, арабеск. Арабеск, да. Да ги запознаеме гледачите со фигурите. И ова е на самата сцена. Тука е на самиот настап, да, во Америка. Значи ова е некоја карактерна игра, предпоставувам според костимот и лепезата која што има. Да, класична варијација од Дон Кихот представата. Значи улогата може да има да и карактерни манири, ама у принципа е класична варијација. Иначе ве битно да се спомне дека на преварот во Америка бевме, значи за прв пат имаше представник од нашава држава таму и тоа онака не беше баш, мислам, баш значајно. Се представивме како што гледате, не, мислам, со знамето на Македонија и така натам, како што треба. Иначе многу добро се пласираше она таму. Директно на покана нели на организаторите влезе во полуфинале, значи со класичната варијација беше на 8-мо место, потоа малце нели се спушти со временото, меѓутоа, значи како искуство, стварно беше големо искуство и врвно да не речам и буквално оценуваа нели педагози и директори на врвни балетски куќи, така да интересно беше и да се напре паралела меѓу таа Америчка школа, нашата ние тука што ја преферираат руска. Руска, европска. Ето, така да тоа беше еден интересно искуство и спој. Што бараат во Америка? Во бараат повеќе ориентираност кон современиот танц или повеќе го ценат класичниот? Ценат и во балетот битно и современ да знаеш да танцуваш и класика, значи све е битно. Он има друг начин, они повеќе идат на она техника на пируети и така натаму, помалку на чистина во изведбата, што на пример рускиот во Русија тоа се преферира, се гледа баш чистината на изведбата. Да, точно изведена, онака како што треба до перфекција. Е, до перфекција. Тука не се гледа баш многу на тоа, али затоа на оние пируети, на теа техничка изразаност, малце е различно, меѓутоа успеавме и така како се вклопиме. И добро искуство. Да. Како не искуство во секој случај. Марија, и ти си активна во македонската опера и балет. Да, се уште. Минатата недела ми се чини дека беше и премиерата на балетската представа Огнени градини. Ќе погледнам инсерти токму од оваа представа. Како помина премиерата? Супер, помина, да. И премиерата и репризата помина одлично. Значи, ете, имавме чест да работиме со еден голем кореограф Джеймс Амар. Меѓутоа, во минатата емисија имавте вие поадекватни и компетентни гости ја зборат за тоа. Тука не би многу нели то давало. За тебе лично, принцип, како помина? Да, така? Супер искуство, одлично помина. Се надувам дека фино беше примена од публиката, така да тоа е тоа. Тоа е најважно. Да, тоа е најважно. Оно што би сакала да го најавим еве пред самиот крај на разговорот е мюзиклот Чикаго, кој што ќе се случи овде кај нас, каде што ќе учествуваш и ти, како течат подготовките и кога ќе се случи таа голема премиера? Така, да, подготовките се во тек, значи се оди во најдобар ред, значи собрани сме една супер екипа, актерска, балетска, оперска, оркестарска, така да се најавува баш спектакуларна представа, очекувам баш дека ќе најде на добар прием ке публиката. Премиерата е најавена за 29-ти, репризата за 30 декември, значи сега уште малце. Ние спремаме веќе подолго време, да не кажам со паузи, меѓутоа, конечно, ќе искочи премиерата, така да, ета, спектакл у најава, ги поканувам сите што сака да дојдат и да проследат. Дефинитивно ќе бидеме дел од тоа. Јас обожувам мюзикли, навистина, и многу ми е драго што еден ваков светски мюзикл ќе биде дел и од нашата сцена. Јас тука ќе ви се заблагодарам, драги мои дами, на гостувањето. Ќе се видиме во некоја следна прилика. Ви благодарам и на вас на поканата. Така, а ние, драги гледачи, се селиме во другото студио. Гуру Харе е веќе подготвен за нас. Afraid to lose. Are you?
are your feelings? Little bit confused. Welcome to the land of the blues. Land of the blues. Ей, верувам на луѓето што секоја приказка ја почнува со зборот јас. Не верувам бе луѓе во луѓето што на химната бе не знаат да пуштат ниту глас. Не верувам во човек што не верува во себе, ама верувам и помалку претерувам. Со блуз имам овердоз од блуз. Не верувам на луѓето што ни на мртво плачат, ни на живо се радуваат. Наутро себе си се мразат, после пладне си од свет, а бе подобро да дуваат. Не верувам во човек што не верува во ништо, ама верувам во малку аплауз. И многу блуз имам овердоз. Како да им верувам на сите полно амбициозни родители? Од своите деца прават идиоти, пејачи без слух и промашени водители. Знам, животот е лимонада, животот е поза, јас ке живеам со таа слабко тешка диагноза. Хроничен overdose од блуз. Come on, tell me the news. You really want something, but you afraid to lose. Are you feeling dizzy? Little bit confused. Welcome to the land of the blues. Land of the blues. Давай! Дојдете си сега на ом. Земи го и Харе. Гуру Харе земи. Ете така, добивме дел од она што... Само мал дел од она што зборувавме дека имате можеш да уживате во сабота на Джамбо Фест. Поканете сте сите уште еднаш да споменеме. Како си? Гуру Харе. Боле. Драго ми е. Владо Ерски, драго ми е. Ај, Харе, кажи ми како е со актерите да се работи? Не да ти работиш долги години со... Животот е како на филм. Така, нели? Има логика. Ние колер са. Со професионалци не. Така? Секогаш. Соработува? Абсолютно. Абсолютно. За чудо едно, кога станува збор, значи, за работа, за точност, за навременост, Джамбазов е, секогаш сум кажал, ќе кажам пример. Че ако треба да сме во 18 часот овде, тој веќе во 17:30 кај мене доли и ајде, знаеш. Да. Така што мислам дека е лесно и убаво да се работи. Така, кога сме кај работата со големите звезди? Висар Вишка, ти имаше можност нели на снимање да работиш. Како е да се работи со големи звезди? Да им објасниме на нашите звезди дека не треба да се прават звезди многу. Најлесно. Најлесно. Не можеш да станеш голем Воопшто, никога нема шанси да станеш голем, голема звезда, ако не си добар човек и ако не си скромен, ако не си точен на време, како што вика Гуру Харе, ако не си посветен на работа. Така да, ако се понашаш као звезда, шо викаме, ние може само еднаш да сгреша да те земат и после... Ама како викаат постарите од генерацијата на дедови, звезда се раѓа, не се станува. Да. Тоа е. Во една реченица тоа е одговор. Да, но тоа се посветени луѓе, позитивни се, когаш, мислам,
Тоа е тоа, е многу лесно и скромни луѓе што се вика. Ке се вратам на музиката, го промовираше новиот албум Гуру Харе, веќе добро знаеме. Да, во мај месец, така, се подсетивме со Маријана. Така е, ќе правиме се една мала ретроспектива 2015-ката, да најмеме 2016-ка. Што? Како во моментов се подготвувате за спектаклот традиционален по прв пат во Не ни коби ти спектакл, немој да ни кобиш. Ама како може да не е спектакл, најаре ти 100 луѓе нека ќе се појават на сцена. Да, да, да. Ха? Нена, да. Значи, извини. Слушајќи го Висар како ги опишува соработниците меѓу големите звезди, јас троица такви имам овде, можеби не се големи звезди, меѓутоа луѓе кои сите го исполнуваат баш тие критериуми, знаеш. Тоа се Жарко Пековски Жоба, Таци Симоновски и Златко Михайловски Бумбар. Како спонтано ве склопиво најава, тоа исто како она у песна која ги најавува. Ова е само една третина од бендот што настапува. Ова е да, базичниот дел на составот, инаку имаме тројца одлични дувачи, тоа се Провенци на Ревизкиот оркестар. Имаме три одлични искусни придружни вокалистки. Гоен Валентино Скендеровски ќе биде на клавиатури, така што мене ова ни е некако играно. После тој Борис Трајковски и 10.000 луѓе немаме нешто, како да кажам, непознато во материјата. Се трудиме истата рутина, ето, да ја следиме и... Абе, чисте на гаргара да направите и да... Напротив, овој пат ќе се обидеме некои од песните, не сите, да ги направиме во друг аранжман. Затоа имаме и хор, затоа имаме и гости, да прозвучат малку различно од другите песни. Овердоуз од блуз, кога и да ја свириме, звучи различно. Некојаш е побавна, некојаш е побрза, некојаш со дувачи, некојаш без дувачи. Но ова тоа е и финтата на пробањето и на ова. Мојот асистент кој ме носи на проба и кој се враќаме после пробата и вика: "Старо, да најме појке на проба, те молам, шо пробате вие бе?" Знаеш кога извежбан бендот, но еве има нешто ново што сега го слушнав пред година дена, тим билдинг се вика од тоа време. Ние си правиме тим билдинг неколку пати во неделата, тоа не се проби, тоа се дружби, тоа како си по дома, ќе испиеме по две кафе, ќе освириме, нема што да пробаме. Може да си дозволиме. Но оваа последнава недела, значи да бакаме неделата, ќе бидеме до крај. Дека материјалот ни е легнат, голем дел од тоа што го свиривме Борис Трајковски, и тоа што каже Игор, сакаме и уживаме да ги менуваме работите, така што ете тој хор што го најави на некој од композициите, мислам дека ќе направиме малку поинаква слика и нешто што до сега не сме го направиле. Тоа не е тоа. Така. Сумирајќи 2015-ка, знам многу концерти, многу настапи, го спомнав албумот. Одлично убаво искуство со албумот, се уште настапуваме. Значи, тоа што беше примарна замисла си остваривме, значи скромно низ Македонија, до слушната албума. И добро. Сепак ова музика што ние ја создаваме и ја правиме не е од оној тип на музика што брзо се консумира и брзо се заситуваш. Едноставно сметам дека вистинските ефекти од музиката ќе ги видиме дури до година или после две години, како што некои овде присутни мои пријатели ми прогнозираат, а им верувам. Така. Следна 2016-та? 2016-та, еве, 2015-та затвараме, не може поубаво, со настап на фестивалот, се радувам. Спектакуларен концерт. Не ви треба публика, брат. Ви имате 100 луѓе на сцена, кај ќе собирате публика, брат? Јас сум веќе задоволен од Джамбо фестивал. Штом 28 изведувачи со најголема радост, среќа, прифатија да дојдат, се останува само на публиката. И ќе биде на вистина, мене ќе ми биде мака, не дека сум потрошил дел од своето време, туку дека сум се одмор. Можеш, ќе ми биде мака, одма да те пишам, да те пишам одма на публика, тврдам дека ќе има. Так, и ево 5 до 12 купуваат билети, тоа е. Чувство за ритм, ти цик-цик-цик. Имаме и перкусионист, имаме, значи. Шейкерче. Висар, 2015-ка успешно, 2016-ка што се очекува? Мир во светот. Не знам што не очекува, се ме че сакам. Има некакви најави? Нешто? Да, да, има преговори. Дај ми експлозива некоја. Не можам, просто се све... Спондилоза има, бе, бјак. Спондилоза има. Одлежење у Македонија. Одлежење дома. Елеонора Домка. Век, детето ке си го научи помалку во раце. Значи, во Македонија разни спондилоза. Доаѓаш, немаш да правиш, вика, не издегувај надворот, ти е загаден воздухот, седиш дома, гледаш серии, нон-стоп си ваков, играш PlayStation.
Или депресија или спонулоза. И со малиот мој мораш да играш, да си правиш, ој, само се укочуваш. Преска ми вика, ако на сред мој видиш дека се укочувам, спасуваш. Не морате издаме, бе! Епо експлузивен, сакаш ја експлузивен. Епо експлузивен, викам Стракав, ке те хватам, само да продолжи. А цело време ме фаќам, се викам да не е спонулоза. Затоа сме. Супер. Сега направихме една фотка заедничка за на Facebook. И ме праша како да ја крстиме, му реков братство убиство, како ќе крстиме. Тоа ни е на стар штос од времето на снимањата и тоа. Колку фудбал сме играле, јас и ти. Да, да, ми текнува, ми текнува. И јас да ти кажам, од тогаш немам играл фудбал. Не, на PlayStation, на нозе. Не гледај вака, не сме на PlayStation. На PlayStation. На PlayStation. Трчање тешко. Ој правиш финти такви ќе и надополни играчите. Не. И ти и Мирко Попов сте најголеми преваранти на PlayStation. Ја немам, дојди кај мене дома. Јас немам фудбал играца, не постои кај мене, затоа што не играм воопшто. И а он ватрен играш, он е еден со кого беше. Па и Тони играше и да, со Тони, тоа си правиме на мене. Микич, Оливер Митковски. Јас со нив си играм, пошто тоа игра, и јас играм. Ја не знам само пас и шут. Икс и кругче, тоа го знам. Ги растурив. И една игра не добија. Тоа бомба. Овие чекај мене играш, прави распоред. Ја тоа ништо не знам, само next. Ја знам. Ги утепав, имам еден колега, нема да го спомнам, сега ги изеде ноктите вака. Знам кој. Не го спомнам. Кад се видов ти доаѓај, се нервира, нема отидов во парови, јас со еден другар отидов на со него, го утефам, бе, дај позбивам. Се сеќам кога снимавме филмот и сега нешто 4 часа пауза, дошт. И немаме што да правиме, а снимаме во парк, да речеме. Кај ке мене дома и тука некаде бевте во околу млечен ресторан, тогаш некоја станција имаше тука. Наместен тако во ќе се ќе се јават овие. Престана дојде за тоа снимање. Се снимање. Финале. Исто следно гостување ќе ви организирам овде има во Телеком иновативниот центар еден PlayStation, па ќе огромен телевизор. Не го таму само. Ненат нема да имаш гости во тој случај. Ќе треба камерата таму. Не, ниќе си ги оставиме таму, нема разговор. Ќе се играат цела емисија. Во спортска секција. Во спортскиот дел. Так, чисто. Добро, Игор, уште нешто само сакам ексклузива и од тебе да чујам, пошто Весна спомна. Тројка ќе правите. Да. Не деца, него ќе се спојуват. Да. Весна, Тони и ти. Така, представа. Весна и јас правиме дуо драма. Брачна игра, Олби, знае он зашто станува збор. Да. А Тони Михалски, тоа ќе му биде првата професионална театарска режија од како ќе магистрира. А ако магистрира, ќе видиме, може и нема да магистрира. И некаде во февруари ќе почнеме, почетокот на февруари, и би требало средината или крај на март, како независен театарски проект да го понудиме на еден од театрите. И баш вчера или завчера излезе моја интервју во Вест, ми го правеше Милица Джаровска, и меѓу другите прашања имаше и прашање, дали му се радувате на вракањето во театарот? И јас си напишам, не. Мислам, тоа е една идеја која едноставно мора да се реализира. Се радувам, се разбира дека се радувам, што ќе работиме тројца. Луѓе кои сме биле многу близки, пред 20-ти некусур години кога бевме активни, е по тоа животот е таков чуден, ќе те раздели на, ќе те расфрла на различни страни, се случуваат турбуленции нагоре надолу, но бидејќи животот е круг, повторно си се спојуваме. И мислам дека тоа ќе биде полн погодок само заради тоа што ќе биде месец и пол дена пред избори, кога сите ќе се занимаваат со тоа, со кутии избирачки, со прочистен список, со маркетиншки кампањи за изборите, а ние ќе продаваме уметност и ете така на некој начин ќе се побуниме про тоа. Не може бе политичарите бидат главни звезди во државата. Еве ти звезда. Е, не може. Така. Еве ти звезда. Еве, не може да бидат политичари. Така е, се сложувам. Јас сум партизан. Ке те прекинам овде, затоа што и ние нема да се занимаваме со политика. Тогаш па ќе ви имаме тројцата во емисија и ќе разговараме за се она, сите тие турбуленции кои што ги спомна и за тоа што го подготвувате. Фала ви, Наташа ми вика газиме, за да не ме сгазат, ќе мораме да ве прекинеме. На најсладкото, срам да ти е. Беше задоволство и... Е, само што може ли да кажем? Една не може. Им благодарам на сите спонзори на Джамбо фестивал, оти нема спонзори. А зошто? Зашто сте турбо фолк сите фирми во Македонија и за тоа нема спонзори. 26-ти почитувани Метрополис Арена 20. Вие бидете од 18 таму, фатете го редот, погледнете се тоа што ќе се случува на Джамбо фестивалот и нека биде тоа традиционално спектакуларно. Благодарам уште еднаш, екипа. Чао. Ајде.
За кратко, дознате кој го освои првенството најдобар млад тренер во Македонија. Слушнете го новогодишниот хит на Сара Мејз. Гледајте не. А како вели? Дознајте кој е најдобриот млад тренер во Македонија или најдобриот тренер во младинска конкуренција на доделувањето на наградите на Фудбалската федерација на Македонија. Нашата позната водителка Ирена Спировска го изговори името на Владко Колев. Колев е во нашето студио. Благодарам што си тук. Благодарам. Убаво е некој да го валоризира трудот кој цела година го вложувате. Апсолутно. Наградите мислам дека се заслужени. Оние што малце поише го пратат младинскиот фудбал, значи може да видат. Ова е награда за трудот кој вие го вложивте со фудбалерите од младинските конкуренции на Металург. Сега сте во Вардар. Точно. Значи битно е да се напомене, по мене тоа се со две различни генерации освоени титули, дупли круни, така да тука ја гледам и тежината на овие на постигнато во изминативе две години. Затоа што, ајде да речеме, едната нека била случајно, тоа е генерација 95-та родени, потоа 96-97, мислам дека сепак не е така случајно. А и Вардар го препозна трудот кој го вложува Владко Колев, трансфер од Металург во најтрофејниот наш колектив. Па, така испадна. Се надевам дека е така, дека е и секако ми годи овој трансфер од Металург во Вардар, во најпопуларниот македонски клуб, бренд, така да апсолутно сум задоволен. Која е најбитната порака која што еден тренер треба да им ја упати секојдневно на младите фудбалери? Пред се, на кој начин влијаете психолошки фудбалерите кои што се 12, 15 години да го почувствуваат фудбалот, играта, дисциплината, односот кој треба да го имаат? Значи, со оваа професија, знаете, се занимавам десетина години и таргет група ми била секојаш играчи помеѓу 16 и 18 години. Треба на тие играчи пред се и на тие деца да им се долови дека сите не може да станат фудбалери. Дека тоа е многу тежок процес и дека селекцијата е пред се битна во младиве категории. Значи, јас сум за квалитет, јас сум за тренинг со помалци играчи ако треба, меѓутоа квалитетни. Ово е колективен спорт. Ако имате вие 3-4 квалитетни играчи, а другото е да е осреден квалитет и тие ќе се утопат во тоа и нема да напредуваат. Така да, пак ќе кажам, многу битен момент е селекцијата и долувањето на момент дека сите не можат да играат фудбал. Тој после е психолошки многу тежок момент на 18 години на дете да му кажеш дека не може да игра фудбал, затоа треба во помалите години да се и селектира за да не дојде до тоа. Сега го гледавме Горан Пандев со Дженова загуби против Рома на Олимпико и постојано ние се прашуваме може ли Македонија да направи нов Горан Пандев, нов Дарко Панчев, нов Илија Најдовски? Па мислам дека ова поднебје е богато со таленти. Еве сега, значи, мораме да кажеме ова што го прави Вардар со камповите е на многу добар начин како треба да изгледа, како треба да изгледаат и некои други клубови. Значи, ова академија што ќе се прави овдека на градски стадион мора да изроди нови панчеви, нови пандеви. А тренерскиот замет колку е квалитетен вашата фела? Па добро, се надевам дека во Македонија има квалитетни тренери, има квалитетни тренери апсолутно. И иако треба да се работи исто на таа едукација, треба да се работи на значи тренер учи цел живот, тренер учи цел живот, не можеш да се ослониш сега си научил и готово. Значи на 50 години и на подминати години секој учи. Така да за тоа е специфична ова професија. Беше дел од таа златна генерација на Силекс која што ја предводеше Гјоко Хаджиевски, кој освои три шампионски титули во македонското првенство. Ги паметиме на преварите со Борусија Менхен, Гладбах, со Бриш, со Бејтар. Се сеќаваш радо на тоа време? Така, Смилевски па Хаджиевски. Па сигурно, сигурно. Тоа се звездените моменти на Силекс. Јас сум дел од таа генерација. Значи, тоа што освоивме две титули и една дупла круна, така мислам. И да, дел бев од тие европски надпревари. И сигурно ми се останати во сеќавање. Чувствуваш ли дека тоа време беше
поинаку се сваќаше фудбалот, играта, поголема беше пасијата за да се оди на натпревар. Апсолутно, апсолутно. Тогаш стадионите беа полни, имаше 4-5 рамноправни екипи, имаше голем број квалитетни фудбалери, сконцентрирани во 4-5 екипи. Сега, ако ги споредуваме тоа и ова време, сега има многу подобри услови за тренинг, многу подобри услови за работа, така да и изненадувачки е зашто нема подобри играчи. Апсолутно во тоа време мораме да констатираме дека имаше една плејада на фудбалери кои со тој стил на игра и денеска би доминирале. Владко Колев, ти благодарам што беше гостин во недела попладне. Ти посакувам многу успех со категориите кои ги предводиш во Вардар. Здравје Боже, од другата година, веројатно во повисока категорија во клубот во кој што сега работиш и многу успеси. Може би хет-трик на најдобрите во македонскиот фудбал идната година. Нешто што му успеа на Гоце Христос со Металург. Благодарам само, можам да ти кажам, за присуството во емисијата и благодарно што ме покани да бидам твој гостин. Ние сме во живо во Телеком иновативниот центар. Once upon a time in the town of Medford. Празничната магија влегува во вашите домови благодарение на најдобрата телевизија Max TV и HBO каналите. За почеток, во вторник на 22 декември на каналот HBO, гледајте го семејниот филм Джек Мразулец. Джек Фрост е приказна за еден човек кој настојува да биде татко, сопруг и да го издржува своето семејство, обидувајќи се да го работи тоа што го сака. На крајот сваќа дека ако не им посветуваш внимание на луѓето кои ти се најмили во животот, на своето семејство, можеш и да го изгубиш. Джек е блуз музичар кој многу патува и поминува малку време со својот син, а потоа умира во сообраќајна несреќа и ја сваќа својата најголема животна грешка, дека не се дружел доволно со својот син. Потоа Джек еден ден се враќа во живот како Снешко, за да го надомести изгубеното време. Истиот ден на каналот HBO гледајте романтичната комедија «Совршена свадба». Филм за организаторката на свадби Джесика, која сакала да организира свадби уште како дете. Джесика никогаш не ја нашла собствената вистинска љубов, но се посветила на својата работа од соништата. Работите одат во неочекувана насока, кога за една свадба таа мора да соработува со згодниот Адам, кој е исто така ангажиран во организацијата на свадбата. Двајцата организатори се диаметрално различни, но како што учат да прават компромиси, тие откриваат дека спротивностите на вистина се привлекуваат и дека можат да дадат неверојатни резултати. It's not easy being a canine cop. Следниот ден, на 23 декември, на каналот HBO, гледајте ја семејната драма «Најдобриот пријател на девојчето». Пенелопа, попозната како Полка Дот, е смело и енергично 11-годишно девојче, кое живее со својата болна мајка Френсис. За да заработи пари, Полка Дот го шармира локалниот полицајец Купер, па тој дозволува да ја измие кукичката на неговото куче партнер Луи. Полка Дот набргу се спријателува со кучето и го вади Луи од кукичката навечер, носејќи го да ја посети незината мајка која завршува во болница. Купер, кој почнува да станува сомничав, ја открива тајната на Полка Дот дека таа живее сама дома. Кога состојбата на Френсис се влошува, Купер се соочува со реалноста на ситуацијата на Полка Дот. Потребни се надеж, пријателство и храброст за да се создаде среќен нов живот за тројцата кои можеби се совршени еден за друг. Take heed and you'll know that before the dawn breaks, deep down in the darkness, something awakes. За крај, уште еден предлог за најмладите. Звончица и чудовиштето од Недојдија. Забавната и талентирана животинска Самовила Фон верува дека не треба да се суди според изгледот, па се спријателува со огромното и таинствено суштество познато како Невербис. Додека Звончи и незините пријатели со резерви го примаат страшниот нов жител на Пикси Халоу, елитните Самовили извиднички одат да го заработат ова чудовиште пред тоа да го уништи нивниот дом. Како животинска Самовила, Фон мора да му верува на своето срце и да ризикува доколку сака да ги натера девојките да го спасат Невербис и да докаже дека ова мистично суштество има многу повеќе од остри заби и канџи. Овој филм гледајте го во сабота на 26 декември на каналот HBO. Драги наши гледачи, јас денес решив да се дружам со жени. Уште една гостинка имам во студиото. Станува збор за нашата прекрасна пејачка, девојката со прекрасна насмешка, Сара Мејс. Добар ти ден, Сара Мејс. Добро ни дојде во студиото. Добар ден, добар најдов. Како си ти овој период? Започна ли се чувствува кај тебе таа предновогодишна еуфорија? Да. Започна се чувствува така? Да. Сепме се баш дома.
Накитивте се? Да. А то се накити елката прекрасно. Да, да. Има некоја фотографија која што веќе е објавена на Facebook или? Па има како ато се спрема за скијање, а иначе за со елката нема. Елката чат постои, чат не постои, зависи ато за како е расположен. Кажи ми, како гледаш ти на новогодишните празници? Дали се радуваш, ева? Па да ти кажам многу, како мало дете се радувам, многу ми е убаво. Не знам, све ми светка, некако пријатна ми е. Сакам да е накитено, да е убаво. Убави чувства ми се будат, не знам зашто така, ама целата таа еуфорија, нели, пред Божик, Бадник, Нова година, не само Нова година. Сите овие празници околу Нова година ми се, не знам, мислам дека најубави од цела година. Така, најубави се, посебно Божитните, кога целото семејство е дома. Да, кај да си за Бадник дома да се така ми викаа моите од секојаш. Така, убави се празниците и ти посакам ова да си ги поминаш. Ева, во контекст на разговорот, односно во пресрет на новогодишните Божитните празници, имаш и нова песна која што носи наслов Среќна Нова година. Така одлучивме да се вика песната? Така одлучивме јас и ти пред малку, да. Значи, дефинитивно Среќна Нова година. И па не знам, ева, како сакаш ја крстиме, ако сакаш новогодишна, нека и се вика, пошто нека и се вика, нека се вика, зашто ова е официјално премиерата телевизиска. Така да, како ќе ја крстиме сега, така ќе остане. Како ќе ја подпишеме, така ќе биде. Супер, кој стои за тоа песна? Значи, со Горијан Стојановски, мислам, негова е идејата, он е автор на музика, Лјупчо Мирковски е автор на аранжмани, јас сум автор на текст овој пат само. Идејата беше на Горијан, искрено вика, пошто на него сега му се роди керкички, вика, бе, сакам да оставам песна за маливе деца, да се радуваат кога ја пораснат. И стварно, порано имаше поише новогодишни песни, мислам. Јако Арастев сега некако поцнема, пак има, ама... Еве баба, нека биде баш Среќна Нова година. Не, стварно сакавме да е баш Нова година, остави подарок под Елка, има еден дел од текстот Биг Бендот го пеја, направи подварок од Зелка. Така да. Кој како си го сваќа, ама мислам дека е интересно. Баш е новогодишно. Ќе ја чуеме овде премиерно во студиото, меѓу другото ќе биде на нашата топ 5 листа, па сите гледачи може да гласат токму за оваа нумера. Ева, мислам, ајде вака сега да ја заокружиме 2015-та. Можеме да кажеме дека токму во оваа година имаше три песни, а и едно трето место од Скопскиот фестивал. Да. Ајде малку да се навратиме на Скопскиот фестивал, нако со колку што ни дозволува времето, колку си ти задоволна од настапот и од самиот исход на сето тоа случување таму. Па супер, најважното за мене, а претпоставам и за секој еден изведувач, е да интерпретира песната добро, да биде задоволен од тоа како се представил. Така што друго не знам што би кажала. Јас мислам дека ние тоа добро го направивме, ние велам заедно со оркестарот, сите што интерпретирале во тие три минути. Така да, задоволна сум како да не сум. Супер и башка и мислам дека имаше многу добри... Добри прекрасен аплауз, бурен аплауз од страна на публиката. И... Да, имаше фидбек. Имаше добар фидбек и верувам дека таа песна ќе остане да живее. Да, се надувам, едва и чекам да стигне студиската верзија, уште се работи. Ќе биде. И многу сакам, да. Полека, но сигурно ќе нас судат работите. Кои се следни планови за 2016? Малку побрзо, но сигурно да одработите со следните планови за 2016. Би сакала да издадам албум Здравје Боже. Не знам дали ќе успеам. Сакам да е побрзо и сигурно, ама па и сакам да е добро и квалитетно. Така да ќе видиме. Следни планови во најблиска иднина се една песна со Дамјан Печиновски што ја имаме спремено уште пред некој месец. Арно, ама чекавме погоден момент. Супер да премиерата кај нас во студио. Ете, готово. Да одлично во нашата емисија. Уште еден убав повод ете, за твоја гостување. Те оставам да се подготвиш за настап. Ќе слушнете за кратко како Сара Мес има да ви ја честита новата година, пред време. И секако ќе ја слушате таа песна и во текот на следниот период и во 2016-та нормално и во годините кои што следуваат. Но, она што ќе го видиме во продолжението е Телеком топ 5 листата. Одиме со топ листа, а веднаш потоа настап на Сара Мес. Сара, ти благодарам за гостувањето. Телеком топ листата во недела попладне изгледа вака. Пат за две места за Chill Play со I'm in Love.
непромената ситуација за Боби Мојсовски со погледни во мене. Вечеслав Поповски со Innocence забележува скок за две места. Две недели на врвот, оваа недела на вице шампионската позиција. IQ со Убава. И на врвот оваа недела, Ања Ветерова со Без тебе. Има една магија, светот го освојува. Има моќ чудесна, кај сите носи насмевка. Една ноќ волшебна, во сите бои шарена. Носи прав звездена, ме прави најразгалена. Песна весела за една мала снегога. Таа ноќ волшебна, снежно бела, ледена. За нас бајка пишува, за секој од нас посебна. Посака Сара Мис и на сите вас. Новата незина песна. Тука некаде сме при крај, треба да одјавиме, само можам да ви кажам следниот пат да не следите, затоа што ќе бидеме многу спектакуларни. Забавни. Спектакуларни, така се договоривме да најавиме спектакл. Очекувате спектакл следниот пат. Да, многу музички звезди, многу звезди, многу спортски звезди. Се разбира веќе во следната емисија, затоа што ќе не биде последна за оваа 2015. А сите вредности, културни, музички, спортски, ги штитиме доколку на 26 декември одиме на Джамбо фестивалот. Така е, а ќе одиме. Затоа зборувавме денеска, поканете уште еднаш сите, билетите веќе добро знаете во продажба, Метрополис Арена, некаде 19 часот, фатете си го редот, Джамбо спомна изложби, спомна многу бендови, познати ликови, па и непознати, но многу добри.
ќе можете да уживате и во неколку часа концерт, спектакл. Од негова страна сѐ е спектакуларно. 7 часов на шоу, така чув? Така, така. Дефинитивно, па може да биде и повеќе од 7 часа, верувам, кога е Игор Џамбазов во прашање. Значи, 26-ти се гледаме таму Македонија, а веќе следниот ден во новото издание на емисијата Во недела попладне. Завршуваме спектакуларно, како што ни беше и ово издание Во недела попладне, Гуру Харе и бендот. Ајде! Допираш места кај што најмногу боли, преголем залак да се биде жив, а јас сум тука и должен и крив. Откако замина, постојано паѓа, на вечер умирам, наутро се раѓам, познато чувство, повторно сам, а утре ќе видиме. Утре јас и знам, деновите исти, како кусур ги бројам, и она малку светло, темно го бојам, по кој знае кој пат, истиот круг, не сакам и не можам да бидам некој друг, можеш да прашаш, немам што да ти кажам, премногу долго, сам себе се лажам, дај уште некој, познат рефрен, а утре ќе види ме, утре нов ден. Утре нов ден. Нов ден. Утре нов ден. Веќе ништо не е важно во мојот свет. Единствено е тажно, што и без тебе утре нов ден. Утре нов ден. Нов ден. Утре нов ден. Откако замина, постојано паѓам, на вечер умирам, наутро се раѓам, познато чувство, повторно сам, а утре ќе видиме, утре јас и знам, деновите исти, како кусур ги бројам, и она малку светло, темно го бојам, по кој знае кој пат, истиот круг, истиот круг. Веќе ништо не е важно во мојот свет. Единствено е тажно. Yeah.
treno.